Со овој протестен марш практично протестираме за сите оние жени кои што се дискриминирани, но и воопшто за луѓето кои што се дискриминирани во Македонија. Бидејќи тешко се живее, повеќе од половина милион луѓе кои живеат се помалку од 150 денари на ден. Ова меѓу другото во Штип го изјави лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски, кој заедно со членките на Унијата на жени на ВМРО-ДПМН денес ги изведоа мирен 8-мартовски протестен марш низ улиците на Штип. Рафтовите на продавниците се празни. Инфлацијата е голема, стандардот е се понизок. И луѓето практично ден за ден едва и крај со крај скрпуваат. Тешко се живее со оваа криминална и корумпирана влада, нормално, администрирана од Ковачевски. Така што мислам дека ова е одличен момент да покажеме дека сме посилни од сите предрасуди и дека само обединети и заедно, без оние вештачки наметнати поделби од владата, можеме да ги поразиме сите предрасуди. Ова е протестен марш за сите жени, за сите оние кои се на првата линија на животните премрежја. Заедно ќе ги пребродиме сите пречки. Силата на жената е во заедничката меѓусебна поддршка. Истакна денеска во Штип председателката на Унија на жени на ВМРО-ДПМН Жаклина Пешевска. На политичката сцена во Македонија и се потребни многу повеќе храбри, мотивирани и обштествено освестени жени. Дискриминацијата на жените во обштеството, во политиката, економијата, нееднаквите плати за истите работни места, сексизмот, шовинизмот и физичкото насилство врз жените се едното исто грдо лице на родово базираното насилство. Причините за лошите работни услови, ниските плати, урнисаниот стандард, според Тешевска, се кријат во владата. А оваа влада не прави ништо за да го заштити трудот и производството. Напротив, целиот товар го остава на грбот на работниците, невработените, пензионерите, а најмногу на нас жените. Денес за оваа неспособна влада е поевтино да се увезуваат неквалитетни текстилни производи, а провизиите да се ставаат во џеб. Затоа, вие, драги работници од текстилната индустрија, како и сите работнички кои ќе ве подржат, ве повикувам нашите права да се ги побараме пред влада. Затоа што таму се наоѓа изворот на сите наши проблеми. Ние мореме, а и време е гласно да кажеме дека на сите нам не ни требаат квоти кои ќе исполнуваат некакви статистики. Нам ни е потребна коренита промена според кој жената ќе се мери според нејзините квалитети. Подвлече подпредседателот на Унија на жени на ВМРО-ДПМН Гордана Димитриевска-Кочевска. Промена која ќе значи еднакви можности за сите. Жените тие еднакви можности можат и знаат да ги искористат и да се изборат потоа за својот статус. Извршувањето на високи функции од страна на жената потребно е да биде норма, а не исклучок, се слушна на денешниот протест. 8-мартовскиот протестен марш под мотото «Посилни од предрасудите» започна од предградскиот стадион, а заврши со обраќање на повеќе представнички од Унијата на жени на малиот плоштад во центарот на градот. На маршот имаше учесници од цела Македонија, членки на Унијата на жени на ВМРО-ДПМН, како и лидерот на партијата Христијан Мицковски и актуелниот председател на Штипскиот огранок и градоначалник Иван Јорданов.